и се враќаме пред 2001 година, имајте во предвид дека дувот на Охридскиот рамковен договор и столбот е етничката припадност. И врз основа на тоа... Но ако велите дека сме се вратиле на условите пред војната и кризата, тоа некој може да го разбере и како закана за нова војна. Не, тоа беше некоја си мисла на премиерот Мицковски, такви дестабилизации, тензии, кои беа најавени од страна на Мицковски, тие се само во неговата глава. Ама еве, велите, се враќаме на условите кои беа причина за кризата и војната во 2001 година. Ова не го кажува Мицковски, значи, ова Ахметиво писмот го кажува. Делот на правата што се укинуваат и за албанците, и за другите етнички заедници, кои не се мнозинство во нашата држава, во 2001 година, преку Охридскиот рамковен договор, беше договорено да Република Македонија биде унитарна држава. Колку овој став на ДУИ, всушност е само деградирачки, само обезвреднувачки за ДУИ, дека и по 18 години на власт не успеала да постигне ништо трајно за статусот на албанците во Македонија. Ако се враќаме пред 2001, вие самите себе се деградирате. А не, не е така. Не е така. Ние зборуваме за началата и за столбовите на Охридскиот рамковен договор.